Ako nekoga štirećam, deka veke ne te sakam, to samo gordost lećam i za volka tati vrakam. Ako nekoga šme čuješ, jasna druga da i pejam, to srce tongo lažam, a po tebe ušte tlejam. Mnogu soli šta mi zema, mnogu nadeži mi sruši, crna krutka v duša nosam, bez den raste i me guši, samo malku sreka baram, da me skre tvoj to telo, da go dopre moj obraz, tvoj to nežno lice belo. Ako nekoga šme sretneš i od tebe pogled krija, to moj te oči molat, tvoj te oči da gi pijat. Ako veruvaš do sudba, deka pišano ni bilo, ke se vivnam kako sokol, da te skrija moj to krilo. Mnogu soli šta mi zema, mnogu nadeži mi sruši, crna krutka v duša nosam, bez den raste i me guši, samo malku sreka baram, da me skre to telo, da go dopre moj obraz, tvoj to nežno lice belo. Tvoj to nežno lice belo. Само малку среќа барам и Момо Николовски. Ова е хитот на неделата на утринска на Телма, а на наше задоволство македонската музичка легенда Момо Николовски е заедно со нас во студиото на утринска на Телма. Добар ден, добро дојдовте. Добро најдов и драго ми е што има можност повторно да бидам ваш гостин и гостин во телевизија. Колку среќа барате? Сите бараме среќа, нели, онолку колку што некој друг ми е определил, распределил колко станало кога сме биле во редот и така натака. Ние оваа песна ја прогласивме за утрински хит на, односно хит на утринската на Телма, а побарани на гледачите, не е залудно. Сметате ли дека недоволно се пласира не само вашата музика, туку музиката на народната музика во Македонија? Па вака, сега ова не можеме да ја третираме како народна песна. Ова е нешто помеѓу. Убава балада, повеќе јас и Гуце пофаливме. Оние песни кои не достигаат сега, да кажам... Добар шлагер. Да, на нашата естрада тие шлагер песнички снимени звучат како 70-тите и тоа и беше целта да направиме нешто тако заедно со... Иначе композитор на песните и текстописец е мојата сопруга, Валбурга Батева Николовска, која направи, ја слушнаме, преубава песничка. Песната е скоро излезена пред 3 месеци. Има голем број прегледи на YouTube. Па и нема баш многу, за разлика од она другата, една младост во Струга. И мене ми е драго што еве по ваш избор, избор на гледачите на утринска на Телма, да ја доближиме до граѓаните. Да доближиме до граѓаните. Слушнав дека и други мои драги колеги
на моја некоја моја генерација можам да кажам дека биле од тој избор. Еве успеава оваа песна си го најде своето место и се надевам дека и понатаму ќе живе. Секогаш јас кога правам песни, моите песни никогаш не стануваат хитови преку ноќ. Можам да кажам дури и за многу песни кои ден-денес се свират, молчи срце, молчи Билјана, Данице, станувале после подолго време Данице, хит, но траа. Значи, тоа трае со години, тие се свират на секакви приватни манифестации, јавни манифестации, како јавни излезе настапи. Дано Данице, а во меѓувреме можеме и почитувани да ве поканиме да ни се јавите доколку сакате нешто да го прашате господинот Момо Николовски или пак едноставно да го поздравите и да поставите некое прашање кое е поврзано со неговата музичка кариера. Најчестото прашање кое се поставува токму со оваа песна е од една средна генерација, но ме чуди прашања поставувани од помладите кои веќе заборавиле дека постои ваква музика, дека шлагерот кај нас се негува, дека некој нешто прави, а тоа се вика шлагер или се вика поп музика. Мислам дека направивме погодок со оваа песна, затоа што токму и помладите ги интересира и помладите сакаат да се интересира поточно за песната, како настанала и не знам, такви некои прашања кои мене, навистина, да бидам искрен, ме чудат, затоа што мислам дека воопшто немаат ни желба, ни време да слушаат ваква музика, но не било така. Не сум бил во право. Се подготвува ли нешто ново? Па во моментов не, искрен да бидам. Во моментов, во петок сум гостин на Пастор Милјада во Штип. Со моите драги колеги Ванчо Петрушевски, Гоце Тодоровски и Владо Дојчиновски. Имаме свој концерт. Се подготвува концерт во Струга, исто така. А ако мислете нешто студиско ново да излезе, сигурно до нова година не. Да. Штипска пастрмелијада најдобра? Односно пастрмелија? Па не знам, Белешани вика нимната била најдобра. Не знам, други вика нимна, секој својата. Мене, јас да им се заблагодарам на председна градоначалникот. Едните имаат јајца, други немаат. Тоа е. Не, јас слабо се разбирам тие работи, на вистина. Само знам добро да ги јадам. И за тоа треба талент. Брзо, и за тоа треба талент. Да завршам истата, се благодарам на Захаријев, која те не покани. Сите нас да бидеме гости на 16-ти, во петок, на отварање на пастрмелијадата. Драго ми е што ете тоа, ќе се случи, ете концерт во Штип после долго време. Јас сум еден од наградените на Макфест. Штипјан има неколку пати преговаравме да бидам гостин, да направам еден концерт, но мислам јас не се чувствувам подготвен тогаш, но од сите оние концерти кои изминаа во изминатиот период, во изминатата година, се случија повеќе од 12. Јас мислам дека веќе имаме што да им кажеме на Штипјани и ќе бидат задоволни, се надевам. Не само на Штипене, за до крајот на годината, за каде на друго место рековте концерти? Планирапа и Битола се одложи заради поправдани причини, а во Струга не очекува некаде во средината на ноември. Родна за моите, Струга. За мојата родна Струга. Стружани бараа тоа да го направам летоска, но во Струга на лето има многу настани. Луѓето не може да ги поделиш. Мене ми беше целта да ги собирам моите сограѓани, Стружани, моите комши, моите пријатели, и заедно да прославиме 40 години, веќе 41 од работата на Момо Николовски. Да, Струга, пошто ја паметите од периодот на вашата рана младост? По убави работи. Струга се памети само по убави работи, не само од младост. И они кои сега одат, и тие ја помнат по убави работи. Затоа што не знам зошто, многу ми навикаат дека повеќе се допаѓа Струга него Охрид. Па не залудно како Струга нема друга, така? Ама Охриѓани викаат нешто друго, да има чумутије. И да има шагетије. Така викаат Охриѓани. Но за секој случај, мислам дека Струга носи, од Струга носам прекрасни спомени. Таму се моите родители, само мајка ми ја жива. Моите роднини се таму, браќа, сестри. Летово бевте? Не. Ете ти изненадување, не успеав да одвојам ниту еден ден заради икс други подготовки за една... Но веројатно вие уживате во Струга кога и нема толку многу народ? Па, секогаш ужива во Струга. Значи, Струга е преубава и зимно и летно време. Јас не сум се бањал, например, во езеро, може би едно 30 години. Јас живеам покрај Дрим и Дримот ми беше на 20 метра од куќата и
од балкон, ако требаше со горем заледво, река на бањање и одма дома. Стружани не практикуваат многу седење на плажа, практикуваат само кога играат брич или некои други игри, а вака да се бањаат на плажи ние тешко служени, како служени тешко одиме на плажа. Да, тоа е многу чудно, па и охриѓани се тука негде. Охриѓани нема кај да одат, охриѓани мора да запала кола па да одат женеми. Не знам каде. Да бараат негде, дали се најдам место да паркираат. А таму веќе Скопјани ги окупирале плажите. Скопјанишчата стигнале и цените се качиле, така викаат охриѓани. Не, сериозно, мислам, Струга има, ако почнете од Радожде и завршите до сливот на Сатеска, мислам дека има плажи да бирате. Градот и самиот град ги има и женска и машка плажа, и плажата на Ас, и плажата на хотел Еврохотел. Има навистина убави плажи. Да не ги спомнувам другите плажи према кои одат кон Радожда. Хотел Бисер и така натака сега ги има премногу. Има преубави плажи. А и добра риба се јаде во Струга? Да. Само нема, па сум кај многу малце. Слаб, тешко. Само на диво, на црно. На црно, може сега да се ни ли беше порибено Охридско со пастринка? Да, порибено, само штета од другата страна, некој од другата страна на границата, некој фрлаат калифорнијска пастрамка која е убица за Охридска. Ја имам такви сознанија, убица за воопшто за сите риби, таа е, како да кажем, ајкули во сладките води и ги јадат икрите и помалите рипчиња од другите риби, така. Тоа е вистина. Колку е тоа така, јас не знам, тоа слушам, тоа кажувам. Ако имаме гледач, само ќе го вклучиме во програма да му постави прашање на господинот Момо Николовски или да едноставно исклучил, го веам знак од режија дека добро, не се исклучи, ќе одиме со следниот, но во меѓувреме кои се најомилените локации или пак студиски, но и на отворен простор, каде што постојано со задоволство би се навратиле и би твореле и би презентирале дел од својата музика. О, мајко мила, јас секогаш песните, овај спотовите ги правам според тоа што мојата сопруга го напишала како текст. И тоа е најверодостојно. Тоа што текстот го кажува да се каже и во спотот. Многу е неблагодарно ако се пее ете за некоја љубов да се сними тоа во некоја црква. Иако и црквата може да значи љубов, нели? И на некој начин означува Божја љубов и така натака и така натака. Но се си има свое. Се мора да се извлече од срцето на она што ти е понудено, како текст, како музика, како аранжман, како една целина од која можеш нешто да извлечеш и од сето тоа да направиш еден убав гледлив спот. Секогаш за вашите песни се грижи вашата сопруга? Секогаш. За текстовите? Секогаш, да. Никој најдраг вака да одвоите или постојано се изненадувате од незината иновативност? Па се изненадувам, да ви кажам, искрено, на пример, оваа песна кога ја правеше долго време ми фалеше текстот и беше околу 10:30. И не достигало инспирација. Да, токму така се случило, беше околу 10:30 на вечер и само доаѓа со еден лист и вика јас сум готова. Јас сум го јавил за шоф збори. И ми го покажува листот, ја песната напиша. Ама може би пред тоа со нешто сте ја испровоцирали? Може би, може би, не знам. Може би, да. Како е приказна тебе за една младост во Струга? По потекло и вашата супруга е од Струга? Не, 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 Струмичанка. Струмичанка, добро. И таа, како успеа да напиша текст за младоста во Струга? Па не знам како успеа, може би од она што јас сум ми го кажувал, иначе по Струмица само слушнале за река и за езеро и можат на разбеница гледаат. Добро ниво допади има. Десува, да, има, да, ги има, колешинските имаат преубави работи околу Струмица, шега на страна. Струмица е еден од градовите кои живее. Живее дење, живее ноќе, има активен живот, населението е, тоа е град од кај најмалку се иселуваат луѓето за среќа. И дури ме и дојденци од Бугарија. Па не знам што има важно, знам дека мене ми е многу убаво кога сум таму. Убаво се поминуваме, знае има што да понуди градот и така натака да не набрегуваме са некои други работи, а како успеала да напише песната, текстот па сигурно до она што јас сум го кажувал. Нали, години си заедно и слушаш вака така, онака, овие другари ми биле, тие ми биле, овие не ми биле. Сум седел покрај река, сум пишувал,
токму така јас, во мојата кариера сум напишал без малку едно 60 на текстови. Покрај река, клупа, Бледисонце. Е, па нема поубава работа. Не знам кој друг град може да се покрај. Кој знае каде ќе заминеме. Така е. Имаме гледач кој сака да ве поздрави. Добар ден. Добар ден и убав ден за кого? Никако немаме среќа денеска. Одиме понатаму, немаме среќа, повторно. Или не се доволно трпеливи, па нас разговорот ни уди со Момо? Одрежија може да веднаш да не... Да не пресечат. Да не предност, нели, на гледачите, во секој случај. Може добро, да додека го очекуваме гледачот, 20. септември 2016 година, сега така малку во однос на вашата друга работа во Општина Ѓорѓе Петров. Најувате еден интересен настан за 100 години од општината. Ние не најавуваме еден интересен настан, туку веќе се случуваат 100 интересни настани поврзани со 100 години од населено место Ѓорѓе Петров. Мацеце спомена еден од тие 100. Па тогаш не е Ѓорѓе Петров, па немој друга да кажуваш дека си во Ѓорѓе Петров. Она кажа само еден, а не знам кој од тие еден ги одвои. Јас само би го одвоил онај кој вечерва ќе се случи во Центарот за култура, во старото кино, популарно. А тоа е 8-миот поред детски фестивал Соната, кај што ќе имаме можност да слушнеме 12 нови детски песнички. И се надевам дека и овие ќе бидат слушани, како што беа слушани и минатата година. Ни цела година се вртеа на скоро на сите телевизии, се надевам и кај вас дел од тоа помина. И очекуваме исто така голема посетеност, ако не друго ќе биде сигурно таму родителите, баба, дедо, вујна, стрина, на оние учесници кои ќе учествуваат, но интересирањето е исклучително големо за фестивал, и од година во година станува се поголема и поголемо. Има многу настани да не ги набројувам, еден од тие настани е исто така турнирот во мал футбол, кој веќе трае, и еден од со најголем фонд, со 120.000 е првата награда за прво посилјанијот, па 60.000, па 40.000. Да се пријавиме. Дори и четвртиот пријавувањето одамна е завршено. Турнирот е започнат на 1. септември, завршува токму на денот на Обштината, 20. септември, кога Обштината слави 71 година од своето постоење. Минатата година пославивме 70 години од која Обштината го носи името Ѓорѓе Петров. Ке ве прекинеме, гледач сме имале. Да. Ајде, добар ден и убав ден. Повелете. Добар ден. Добар ден. Дали сум во студио? Во студио не, но во програма, да. Во програма. Да. Повелете, имате ли некое прашање за Момо? Да, да. Поздрав до студиото и поздрав до Момо Николовски, пејачот. Благодарам. Поздрав. Поздрав и до вам. Многу ценен човек од генерациите наши. И сакам нешто да му поставим едно прашање. Ајде. За една песна која не ја спомна сега. Ајде. А како произлезе песната кај реката пена сретна една жена? Оу, тоа е на историја накратко само ќе ја кажам. Композицијата ја напиша Григор Копров. Јас текст немам напишано два дена пред Валандовски фестивал. Да, на Валандовски фестивал. И оде со черките на кај Струга и ми се јавува Костадин Костадиновски и вика ти немаш се уште напишано како не ти е срам, текст, има една кафана таму Шаско јагне, јас влегувам во таа, застанувам и прочитав, ми фалеше рима. Ја нешто со Струга сакав да поврзам, ама не одеше Струга, пруга немаме, пруга веќе подолго години. Застанувам во таа Шаско јагне, влегувам натре, а тој ме гледа келнерот бледо и уплашено, јас ја пуштам раката, го земам тоа едно тептерчиња, порано не знам да се сеќавате, има носеа, пенкалциња, му џапам се, дури му го скинав и џепот на човекот, па морав нова кошула да му купувам. Излегувам надвор на кола, седнувам, го пишувам текстот, немаше мобилни телефони, и му се јавувам од обичниот телефон, ми дозволи газарица да после цела белја која ја направив, да му издиктирам текст на Костадин Костадиновски. Така стана песната кај реката Пена. Само го поминав мостот и прочитав река Пена, и дојде моментот да можам да го направам текстот. Толку. Ние мислевме во тето дека е случајно некоја девојка во прашање. А, не, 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 никаква девојка не е во прашање. Не, никаква девојка. Никогаш не ги поврзувам работите со мојот личен живот. Така да, многу ми намислат заради таа песна и дека сум тетовец. Не сум тетовец. Дали вие може би сте сомневате во некоја девојка? Да.
Opa! Dobro je, kažete mi koja je. Znaev. Imate ubavi pesni, prodolžite da rabavite sve u što imate sposobnosti. Благодарам. Благодарим и вам за вниманието. Останете на Тилмасе до 12 часот и 30 минути. Благодарим. Искрена благодарност за тоа што ни дојдовте повторно. Утринскиот хит ќе го пуштаме и промовираме во нашата утринска се до петок. Благодарам. Се надевам и ве нашите гледачи ќе уживаат во вашата музика. Уште еднаш да ви се благодарам за поканата. Уште еднаш на сите оние кои сакаат да слушнат 12 нови убави преснички, нека вечера бидат во Центар за култура во Обштината Ѓорче Петров. За другите работи се надевам ќе гостува градоначалникот Митровски и ќе најде време да одвои и да дојде во вашето студио и да ги најави сите оние работи кои следат, а следат многу интересни настани, исклучително интересни настани оваа година, нели 100 години не е мал јубилеј за една населба како Ѓорче. Е голем празник за нас овој пат, оваа година, и 20 години да не заборавам од локална самоуправа, исто така. Ќе се издаваат многу монографии, така натака. Така е, редоследно за настаните ќе ги информираме граѓаните, оние кои што се заинтересирани и сакаат, имаат можност, време, прилика да посетат барем дел од нив. Еве, јас за да можете да следите до гостувањето на градоначалникот, што се ќе се случува, ви оставам, ви поканувам вас и информативната програма да најдат простор, време и за да бидат информирани што и ќе се случува, реков, и да бидат присутни ако најдат. Ме си го организираат време да видат интерес, каде може да, да, каде може да бидат присутни. Ќе посетиме делот. Е, така. Ви благодариме многу. Останете на Тилма во продолжение уште една музичка нумера од господинот Момо Николовски. Овој пат ќе се подсетиме за неговата младост во Струга. Сум роден покрај дримот, кај што гале небо гали, а на кејот старо друштво, зората ја дочекува. А на кејот старо друштво, зората ја дочекува. Една младост јас и Струга, а како Струга, Струга, а како Струга, нема друга.